Едвард е носите добро дојде во видео, односно, ова е почетокот на интрото кој што го снимав по синематикот, значи више и со изреди што ќе биде видео, ова видео ќе биде синематик, односно, влог, клипче од, со музика и како се шетам јас на секаде. А, проверете го на Давид 05 ТВ каналот, на Давид каналот, односно, таму има многу синематици снимени од мене, односно сите. Да, за ако сакате да ги видите, не можам да го ставам во дескрипција, затоа што не сум долго добар со ракување со телефон, а преку телефонов не можам да префрлам на компјутер. Значи, ќе го напишам во дескрипција, ама нема да биде само да кликнете и да се пуштите, например, како тик и се пуштате. Не, за жал. Друго, значи, тоа ви го кажам веќе. Се надам дека ќе ви се допадна ово што ќе ги ми понатаму. Ова е снимено по тоа што е, знаете, по синематикот. Да, се надам дека. I've seen you. I've patrolled these empty thoughts before, but I'm fixed now on the cure. I'm holding on to the last rock on the mountaintop, and I'm begging for your love. Do you remember the type of folk we used to be and the simple souls we used to see? Do you remember? A fallen man with no escape. It seems he lives in yesterday. If you play, play the way, will I forgive you once again? I'm losing patience, and I know for sure that we've been right here before.
biće kraj od ovog videa, se nadam da vi se dopadne, ako da, stavite like, ako ne, dislike, i subscribe na kanal ako ne viste da vi se dopadne ovog videa. Ugodan vam što stanovite da gledate i do vidovanje.